Кои се твоите планови и замисли за оваа ЕХФ недела, што имаш зацртано? Да, треба да направиме како ние направиме кога ние се играме Европско првенство, ние имаме една недела да тренираме, да играме, да пробаме други играчи, сите треба да имаат шанса да дојдат и оваа недела ќе тренираме и во сабота ќе играме против Русија и тоа тоа. Дали нешто специјално сакаш да пробаш со Русија или едноставно во игрување? Не, јас мислам дека малку по малку треба да играме како ние си играме во Европско првенство, како екипа и за тоа треба да тренира, не треба да играш многу натпревари и треба и кога ќе играме треба да играме без притисок, сите треба да имаат шанса и така е. Русија е погоден спаринг партнер во овој момент, како што треба или без разлика? Не се знае, не се знае, зашто не се знае. Јас мислам дека кога се игра тешки натпревари, не слушат се ништо, зашто кога има притисок, кога е официјално натпревари, се е различно. Романија дали почна да се анализира или сѐ уште е рано за тоа? Како не, како не. Секогаш треба да знаеме како играат, како се играчите и ќе бидеме спремни, зашто има многу време, имаме натпревари и ќе биде добро. Има мали измени во составот во она што беше, да, ама на Европското, дали не значи ништо, зашто имаме нови играчи, треба да пробаме, треба да играат и треба да пробаме со млади, зашто како се случи во Европско првенство, кога Киро беше повреден, тогаш треба да игра Мартин, треба да има повеќе време да тренира, да игра и тогаш репрезентација ќе биде подобра. Благодариме.